Државата туѓото го сака, своето не го дава. Само Министерството за финансии не се откажа од каматите за долгот од општина Виница, стои во извештајот за искористување на доделените средства за раздолжување. Вкупно Виница на Министерството му должи 6 милиони денари, основен долг, кои своевремено биле земени како позајмица. Со камата овој долг станал за 123.000 денари поголем и од финансии бараат општината парите да им ги исплати до денар. За разлика од Министерството, сите останати доверители се откажаа од каматите, а две фирми се откажаа дури и од дел од долгот. Градежното претпријатие Пелагонија АД Виница се откажа од 15% од главниот долг и доверителот Бониер Доел од Куманово се откажа од 5% од главниот долг. Стои во извештајот. Оттука вака ригидниот став на Министерството воопшто не е пример за останатите, бидејќи може да се донесе заклучок дека државата попусти и отстапки за камати бара само од приватните фирми. Инаку, Виница имаше пријавено доспеани и ненадмирени обврски во висина од 39 милиони денари. За раздолжување, државата на општината и даде 20 милиони денари, што претставува 51% од долгот. Со нив се подмирени обврските кон 21 доверител, но не и кон Министерството за финансии.